Во организација на Македонската кошаркарска федерација од 28 февруари започна новото продолжение од кошаркарскиот камп за млади надежи. Во изминатите неколку дена, македонските две селекции во двете конкуренции одработија по неколку тренинзи кои им беа од голема корист на младите кошаркари и во обидот подготвени да го дочекаат почетокот на турнирот насловен како ФИБА Фунд International Tournament 2022. На турнирот покрај Македонија ќе учествуваат и соодветни национални тимови од Турција, Бугарија, Косово и Романија. Од Кочани учество на турнирот ќе земе младиот и надежен кошаркар Иван Мијалов, кој влезе во потесниот натпреварувачки состав од 14 кошаркари кои ќе земат учество на следните четири натпревари од Турција, Бугарија, Косово и Романија. Иван е талентиран кошаркар кој после почетоците во кошаркарскиот клуб Баскет Дино од оваа година е играч на кошаркарскиот клуб Куманово и се натпреварува во Првата младинска лига.